Добра вечер. Ние заборавивме пред малку да ви снимаме колку нови, нови, пренови картички собравме за нашиот албум. Од Животинско царство. Обавезно купете го. 130 денари е. И, извинете, 138 денари. Да, скоро 140. Го има скоро во сите продавници. Од Краш? Да, од Краш. И еве тука ви пишува дека е од Краш, така да обавезно купете ги. Го има тоа во Топанско. Во Топанско го има овој албум, а и го има на по други места во маркетот од Краш. Хабракадабра, бух! Еве ги картичките. Што ви ги зборевме? Елен. Ова, Еленот е 239 бројче, затоа на ова видео нема да читаме животни, него ќе ги залепуваме картичките и броевите за малце поинтересно. Да, но ќе ги читаме нивните. Да. Ова ќе го наречеме Пили, бидејќи не знаеме како се вика. Вие обавезно поправете на коментарите, ако знаете како се вика. Да. Или ова како Ова дифилен. Сме ние двајца за снимателот и покажувачот за Капибара. Капибара. Може да сме грешни, обавезно поправете не во коментарите. Да не повторувам. Ова е Поларна мечка. Поларна мечка. И имаме уште едно. И ова личи на питон, ама може да е може и змија. Змија. Односно смок. Смок. Да, овие пет картички ги собираме и ги лепиме. Го отвараме Животинско царство албумот. Идеме. 209. Одиме на 209. За поларната мечка, мислам дека ќе биде 209. 209. За Тука стигнавме за поларната мечка. Еве ги 209. Еве го. Бела мечка, односно поларна мечка. Да. Одиме да ги залепиме. Ова ќе го залепиме на крајот, а ова ќе го залепиме тука. На 209 бројот. Да. Баш убаво. До сега имаме собрано неколку сликички и неколку броеви. Мислам, на минатото видео ви кажавме, така да се гледаме во парт 2, во парт 2, извинете, во парт 7, бидејќи ќе немаме уште неколку секунди треба да го снимаме видеото. Сега само да го најдеме ова и ќе го завршиме видеото, бидејќи ќе заврши. Да, до гледање. До гледање, се гледаме парт 7.